Колку и да не сакаме да зборуваме за пандемијата и за короната, сепак оваа вечер мора да ја споменеме, но во малку поубаво светло, бидејќи пандемијата беше причина, а короната повод да се појави оваа книга «Бушава азбука на музиката». «Бушавата азбука на музиката» е составена од приказни кои говорат за музиката. 31 приказна има за светската музика и 31 приказна за македонската музика. Во периодот кога се сеќаваме, уште ни се свежи сеќавањата, во оној период кога имавме меѓу многуте препораки, една од нив беше седете дома. И во тој период кога сите моравме да бидеме дома во карантин, еден така неубав збор, јас понудив на моите пријатели на социјалните мрежи 31 приказна за музиката. И уште тогаш ја нареков «Бушава азбука на музиката», секој ден објавував по некоја приказна која се однесуваше за музиката. Почнав со буквата «К» и тука го објаснив зборот «Корона», бидејќи тој збор многу често се појавуваше и јас почувствував потреба тој збор да го објаснам, бидејќи во музиката тој збор има сосема друго значење. И така потоа се нижеа приказните за секоја буква по една приказна. И на крај завршив со буквата М, каде го објаснив поимот музикотерапија и кажав дека сето ова што беше претходно правено, всушност треба да послужи да се искористи моќта на музиката за полесно да се надмине периодот на изолацијата. Всушност да се зачува менталното здравје. Подоцна настана книгата на предлог на моите пријатели, рекоја, ајде, овие приказни можат да влезат во книга. Ги ставив истите приказни, но додадов уште 31 приказна која се однесуваше на македонската музика и сега книгата како книга самата сега веќе доби нова цел, тоа беше популаризација на музичката уметност. На социјалните мрежи можев да поставувам музички примери за секоја приказна, а во книгата бев малку ограничена, но затоа се потрудив секоја приказна да има мал музички пример и со мојот колега направивме едно CD, секоја приказна е подкрепена со еден музички пример. Бидејќи ова е приказна за музиката и каква би била таа приказна ако нема своји цртежи, па така во книгата секоја буква има своја и илустрација. Музиката има лековита моќ. Јас би препорачала, значи, секој да слуша композиции, они кои му се допаѓаат и да пеат, тоа им го кажувам и на моите ученици, значи, постојано да бидат одгружени со музиката, затоа што и сами гледате со што сме се обкружени, какви се информации добиваме, а музиката е всушност еден лек за душата.